Во тек се последните подготовки за 53-тото издание на Мајските оперски вечери и премиерната изведба на Риголето. Со звуците на Триумфалниот марш од Џузепе Верди и палење на фестивалскиот оган, вечерва свечено ќе биде отворен фестивалот со кој ние се гордееме и кој без дилема високо котира во светски рамки, вели Саракинов. Премиерната изведба ни е Риголето, комплетна обнова со една италијанска екипа, диригентот ни е од Италија, Джанлука Мартиненги, и на оваа представа во улогата на Джилда ќе настапи Ана Дурловски, кој баш на оваа представа слави еден голем јубилеј, 25 години уметничка дејност. Што е сеопфатено во годинашната програма на Мајските оперски вечери? Така, кога креиравме програмата, се одлучивме за пет оперски представи, тоа се Набуко, Мадам Батерфлај, Турандот и на крај завршуваме со грандиозната Аида. Во рамки на фестивалот ќе биде изведен и балетот Лебедово езеро, диригент е Едуард Амбарцумјан од Арменија, во кореографија на Виктор Јеременко од Украина. На Мајските оперски вечери се предвидени гостувања на врвни странски и домашни солисти.